Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Докторе, у споредба со овие периоди, кога нема пандемија, фала Богу, кога сѐ е мирно. Ама секогаш имало нешто. Секогаш има. Тоа само да ве прашам, овој период Дали ни е досадно? Знам што ќе ме, дали ти е досадно кога ништо нема? Што праиш кога ништо не праиш? Да, нема морбили, нема ковид. Ја, ама има. Имаше птичји грип 2005-та. Значи, секогаш имаше има нешто. Пандемиски грип 2009-та. Имаше паротит 2011-та. Аха. Имаше морбили 2011-та, 17-та и 18-та. Имаше грип 2019-та, кој што е сезонска болест и вака оди на секои 2-3 години. Па има сега ова. Па порано имаше, еве, ја ќе ви кажам од антракс, за кој што народот и не знае. Знаете, антракс, Да, дека за нас писмата антракс, што се испраќаа. Па за нас тоа е антракс, што му пуштале на претседателот. Е, на претседател писмо. Ама вие не знаете дека Жарко бил во скафандер тогаш за да испитува бели прашаци на кои што пишува „You are the next“. Доставено до одредени лица во државата, на кои што пишувало „You are the next“. Докторе, мрсно ова. Па не е мрсно, до високи политички Ексклузивна вест. Па ексклузивна, до високи политички раководители во тоа време.